229 доенчиња починале минатата година. Најчеста причина се инфекциите кај мајките и кај новороденчињата. Од Агенцијата за квалитет и акредитација на здравствените услуги објаснуваа дека примарното здравство е стартот за добро здравје и на мајките и на доенчињата. На денешната регионална обука во организација на УНФПА во хотелот ТЦЦ Гранд Плаза се говореше за подобрување на оваа состојба и намалување на смртноста. Ова работилница очекуваме да ни помогни во имплементирање на еден нов метод на истражување на причините за смртност, не во смисол да се обвинува некој, туку да се тие наодите кои што ќе се добијат да помогнат да се спречи понатамошно умирање од истата причина. Што најчесто починува? Најчесто починуваат мајките од искрварување, од тешки инфекции или доцна доаѓање на лекар, односно пристапот до здравствената заштита се обезбедува да биде колку што е можно подобар, додека новородените деца најчесто умират од недоносеност, незрелост и тешки инфекции. Министерот за здравство Никола Тодоров посочи дека обуките и едукациите се важни за подобро здравство. Со оваа обука за прв пат се иницира воведување на методологијата за унапредување на здравјето на жената, односно ревизија на материнален морталитет и морбидитет со кој се поставуваат основните за следење и разбирање на причините за истот. Обуката на педијатари и гинеколози од 8 земји во хотелот ТЦЦ Гранд Плаза ќе се одржува до 3 октомври.